Коронавирусот во Италија може да стави клуч на кумановските фабрики за чевли, алармираат бизнисмените. Домашните чевларски компании соработуваат со италијанските, кои се токму во оној дел каде забрзано се развива вирусот. Велат ако состојбата во Италија ескалира, може да дојде до прекин на соработката, а тие друг резервен пазар немаат. Во најлоша состојба сега моментално кумановското стопанство, таму е кожарска индустрија многу развиена. И не знам ако се случи сега нешто проблем со коронавирусот во Италија, верувајте таму може целосно да замре целата индустрија. Велат колапси масовни отпуштања на работници се заканува и на текстилната индустрија, ако властите не се откажат од уште едно вештачко зголемување на минималецот. Нивото на продуктивност на оваа индустрија е прилично мала, па оттука и платите во оваа индустрија во ваква состојба, значи во ваква состојба не можат едноставно да бидат поголеми, уште помалку не може да бидат поголеми преку некои институционални решенија од типот на зголемување на минималната плата. Бројот пак на работници во текстилната индустрија се намалувал што поради пензионирања и неможност да го возобноват кадарот, што поради селувањето, но клучна врата и отпуштање предизвикала изголемената минимална плата. Бизнисмените се категорични дека не можат да понудат повисоки плати од просечните 17.000 денари. Младите гледат што се случува во развиниот свет, гледат колку се заработува, не дека таму се многу среќни. Ние може да дадеме максимум плата колку што е до нула профит. Но никој нема од газите, не само во текстилот и во другата индустрија, да вади од веќе стекнатиот профит да ги зголемува платите. Значи мора платите да се заработат. Алармантно според Димитров е и тоа што и газдите се откажуваат од текстилниот бизнис, се преориентираат во други бизниси. Тие бараат итни реформи во образованието и економијата, исправување со сивата економија, но и со митото и корупцијата во земјава.